Многу одамна, длабоко во гората, си беше едно скришно село каде што живеа едни малечки суштества. Се викаа штрумфови. Беа добри. Но таму беше и Гаргамел, лошиот вештер. Тој беше зол. Ама ги мразам штрумфовите. Ќе те фатам, сите ќе ве фатам, па ако треба и за глава да се скратам. Ќе ве фатам. Еден ден ќе ви го најдам селото и ќе зажалите. Шумата сѐ уште постои, и ако слушате, ќе го чуете гневот на Гаргамел. А ако сте послушни, ќе можете да си ги погледате штрумфовите. 100-тиот штрумф. Не, не, ова не сум јас. Убавино штрумфска. Ама штрумфски мале, сега што ќе правам? Моето специјално огледало. А, старото добро огледало. Каде застана? А, да. О, не! Ми се скршија две огледала во еден ден. Може олку несреќи штрумф да го снајдат? Нешто страшно ќе се случи многу бргу. Го чувствувам тоа во ветерот. Гнило диво јаболко. О, тоа е многу лош знак. Велен штрумф, Велен штрумф. Туку што ми се случија две тешки несреќи. Двете огледала ми се скршија без причина и... Точно. Несреќа. О, пак несреќа, Велен штрумф. Ова е само почеток. Морам да одам во лабораторијата. Но, Велен штрумф, што ќе биде со моите огледала? Несреќа, несреќа. О, по ѓаволите, штрумфски. Оу, оу, оу. Ама несреќа. Каде е сега таа свеќа? А, еве ја. Значи, несреќа, несреќа. Мора да е овде некаде. Жими штрумф. Токму кога спомнав несреќата. Оу! Во 654-та штрумфска година, необичното замрачување на месечината ќе донесе лоши ветрови, голема несреќа што ќе трае 100 години. До замрачувањето има уште два дена, а несреќите веќе почнаа. За да се спречи овој прилив на зло, треба да се изведе танцот на 100-те штрумфови. 100 штрумфови! Ни требаат 100 штрумфови. Имаме ли 100 штрумфови? Морам да видам. Внимавај, Велен штрумф, тоа носи несреќа. Штрумфсличко еден. Ада на калта. Калта е создадена од земја и вода. Штрумфосна е како последната мода. Затоа ако... Ау! Пак несреќа. Да видиме, со Појко се два. Штрумфлицко значи четири. И секако штрумфлицко. Барем ова огледало не може да се искрши. Уи, уи, ни даде штрумфастична идеја. Ќе направам специјално огледало. Нешто не е во ред. Оу, од несреќа по несреќа. А, со штрумф Лутко се пет. Не смееш тоа да го правиш, Лутко. Може лошо да ти се одрази на штрумфот. А знаеш што мисли Велен штрумф? Со текнувало се седум. Аха, тука е мајсторче и Муртенко и Трапчо. Сега уште да му удрам чеканче и штрумфалката за штрумфинки готово. Мразам штрумфалки за штрумфинки. Извини, мајсторче, ми треба чекан. Олеле, ова е баш несреќа. Мразам несреќа. Само штрумфлеми. Од оваа несреќа заборавив дали бев 86 или 68. Вака никогаш нема да го изведеме танцот на 100-те штрумфови. И ќе го направам моето ново огледало од нескршливо сребро. У, ама сум возбуден. О, ама ужасен гаден звук. Не можам да јадам од таа бучава. Зар мораш да штрумфуваш цела ноќ? Ау! Туку што завршив со ковањето. Беше крајно време. О, конечно, сега ќе си поспијам малку. Време е за штрумфичка ноќна ужина. Ау! У, у! Ау, ова е уште полошо од ужасното ковење. Морам да си го сметнам огледалото, нели? Да, но наутро. Ако не, ќе видиш. Каква ноќ? О, околу не заштрумфнав цела ноќ. И ја. Убаво, убаво утро, ноќеска спиев како заклан. Ги избрав сите штрумфови, вклучувајќи го Спанко, Алчко и мене. Ние сме... О, не! Не можеме да го изведеме танцот на стомината, зашто сме 99. Здраво, другари! Лечко, доста ни е од твојата штрумфанција. Земи си го огледалото и фаќај штрумфангла. Но... Сигурно овде нема никому да му штрумфечам. Конечно сум готов. О, пак несреќа. Огледалото? Сега барем огледалово стана лесно. Лесно стана огледалово барем. Еј, је? Оу, уа! Еј, ти си вистински. Вистински ти си ти, еј. Помош, следен сум од самиот себе. Себе самиот од сум следен. Паднав на штрумфосот. Си ја треснав главата, змечив прстот, удрив ногата, ми падна камен на колено, паднав на моето сино. Зашто ми ја устата? Ми падна колачето. Си ги скршив очилата. Не можам да спием. Ти не можеш да спиеш. Тишина! Овие несреќи се ситници ако не го најдеме 100-тиот штрумф за танцот утре вечер. Веле штрумф. Веле штрумф. Штрумф веле, штрумф веле. Лицко, што е ова? Во шумата го правев огледалото и тој дојде и дојде тој и огледалото правев во шумата го. Тишина, Лицко, оживеел твојот одраз. Затоа зборува обратно. А. Ова е среќа. Конечно го најдовме 100-тиот штрумф. Сега ќе можеме да го изведеме танцот на 100-те штрумфови. Викнете ги другите. Веднаш мораме да почнеме со пробите. Времето си лета. Еден, два, лево, десна. Еден, два, еден, два. Сите заедно. Штрумфни лево. Уф. Ајде назад, штрумфни десно. Стој! 100-тиот штрумф прави сѐ наопаку. Олеле, го најдовме 100-тиот штрумф, а тој е со две леви нозе. Тој ни е единствениот 100-ти штрумф што го имаме. Мора да се снајдеме. За сѐ си виновен ти, штрумф Лицко. Мораш нешто да заштрумфнеш. Не е така. Така е, не. Ајде, штрумф двојник. Двојник штрумф, ајде. Влези овде. Овде влези. Ау! Уа! Добро, доста ми е. Надвор, надвор. Е, ми е доста добро. И седи таму. Конечно. Ќе можам да си поштрумфирам на мира. Зар пак? Внатре ме пушти! Внатре ме пушти! Губи се! Единствената надеж да не доживееме 100-годишна несреќа е да го научиме стотиот штрумф да не танцува наопаку. Каде е тој личко? Не знам, Велештрумф, си замина. Што? Пак несреќа, Велештрумф. Ќе биде полошо. Пребарајте го селото, пребарајте ја шумата. Мораме да го најдеме стотиот штрумф. Гледај, текнувало, птиците и животните бегаат. Се плашав, несреќата доаѓа побрзо, Трапчо. Живи ѕвезди и штрумфоиди, што се случи? Еве го, Велештрумф, го најдовме. Леле, погледнете, погледнете ми го новото огледало, ова е од лошо полошо. О, извини, Лицко, не сакав да ти го. Еј, умееш да зборуваш? Нормален е, умее да зборува. Тоа значи дека ќе може и да танцува. Брзо, назад во селото. Ќе престанат несреќите, нели, Велештрумф? Ќе престанат, Штрумфета. Штрумфета, престанат ќе! О, не, невозможно, друг двојник. Да, можно е. Мислам, жомно е да жбуч. Ау! Велештрумф нема смисла за хумор. Добро, нека почне танцот на 100-те штрумфови. Еден, два, десно, лево. Еден, два, еден, два. Штрумфни лево. Сите!